За отварањето на преговорите треба да има договор со сите. За секој чекор потребна е одлука од сите, затоа е потребно да се најде и решение за името, рече еврокомесарот Хан на пресконференција во Брисел со премиерот Заев и најави дека ќе ја посети Македонија на 26 јуни. Заев рече дека ако Македонија даде придонес, можеме да очекуваме дека ќе се создаде позитивен амбиент и очекува соседите да водат грижа и да помогнат во евроинтеграциите. Главна улога во лажните уплати на сметката на ВМРО-ДПМНЕ во случајот Талер, според информациите на Нова ТВ, имала Даниела Рангелова, која според доказите на СИО на членовите на партијата им давала бланко уплатници, на кои тие ги внесувале имињата и ставале потпис, а потоа биле пишувани суми на пари. Во изготвувањето на лажните уплатници бил вклучен и Игор Есмеров, тогашен претседател на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во Центар. Здружението на новинарите на Македонија остро ги осудува најновите напади и закани врз новинари на ТВ24 и Портал, кои се случија минатата недела. Според ЗНМ, ваквите дрски напади и закани покажуваат дека насилниците што досега напаѓаа новинари не се обесхрабрени со промената на власта во Македонија и го повикаа министерот за внатрешни работи Спасовски веднаш да ги идентификува и да покрене соодветни пријави против насилниците.